ni lažem, pristani da vikaš deka lažem. Kako da ne te vikam koja lažga si, bre? Lažga, a be lažga si. Prestani da lažeš i nema da ti kažem lažga. Pristani da me vikaš lažga. Ja sam Visar Viška vo ulogata na Gent. Gent je mnogo интересен лик. Чајрско дете, човек од фамилија. Мислам дека многу луѓе ќе се најдат меѓу своите животи и меѓу Генти. А Даркан, Еди? Унте пергатит баба и ти и Дашр. Ек, пита Пушкан. Идиот! Јас сум Драгана Костадиновска и во серијата на терапија го играм ликот на Зана. Зана е албанка, мајка, сопруга и деловна жена, која што се обидува во најдобар начин да ги исполнува сите три улоги, меѓутоа не секогаш тоа и успева. Каде мислите тој дека сте сега? Не знам, веројатно мисли дека сум со Петар. Вашиот шеф? Да, дека мисли како сака мене ми е се. Му се допаѓате на Петар? Зошто не би му се допаѓало? Што мислиш ти за мене? Мислам дека флиртувате со мене. Ја познавам многу ликови кои што ми се многу слични, дури сам себе си се најдов во многу ситуации во кои што Гент се наоѓа. Уште две сеанси ќе те смениме со адвокат за разводи. Серијата е важна во однос на отварање на некои табуа во општеството. Зошто на сите ви е толку тешко да разберете дека една жена може на прво место да ги става својата кариера и своите интереси? Жените едноставно може да имаат и потреба пред се деловно и професионално да се реализираат. Што прави, Виктор?